Јавните предпријатија во државата се пред колапс кој може да се случи не утре, туку уште денес, бидејќи сметките за струја на некој од нив се поголеми од колку вкупните приходи. Од тука тие денес предложија. Можно решение за оваа состојба, или да не се случи граѓаните да плаќаат повисоки сметки, АТКОМ предлага, под еден, јавни до комунални предпријатија да плаќаат струја по единствена цена за киловат час, 5,28 денари, како што плаќаат физички лица, односно во блок 3 максимална опција без пресметување на ефтини скапа тарифа. Ова менеджерите на јавните предпријатија ги внесе во тревожни калкулации што тоа може да го спаси работењето на јавните предпријатија и евентуално колка возголемување на цената на водата треба да има. Мислам дека сите директори веќе некакви анализи прават. Од она што можеме да го забележиме, нормално трошокот за електрична енергија, како што кажаве, 10 пати поголем. Не верувам дека цената би била со 10 пати, но веројатно во рамките би се движела 20, 30, 40% на сметките. Оваа идеја регулаторната комисија не ја прифаќа и најави дека нови цени на водата нема да прифати, што не значи дека на јавните предпријатија не треба да им се помогне. Уште еднаш сакам да потенцирам дека регулаторната комисија за енергетика и да добие барања од јавните комунални предпријатија за зголемување на цените, тие ќе ги одбие, бидејќи не верувам дека зголемување на цена од 100, 200, 300% за водните услуги ќе го реши проблемот. По ова, клучното прашање за сите 90 јавни предпријатија, 15.000 вработени во нив и граѓаните, е како јавните предпријатија да се спасат од претешкиот товар со цените на струјата. И како што кажа, во делот на електричната енергија, треба да се види кое ќе биде вкупното портфолио кое што може покрај само да се обезбеди од ТЕЦ на Готино и од помош, и од со помош исто така и од бугарската помош, исто така и од други земји доколку се обезбеди поевтин природен газ и врз основа на тоа да се формира една цена која што би била пониска од реалната цена која што е сега на берзите и со таа цена да им се продава не само на македонските компании, туку да се продава и на јавните комунални предпријатија. Се разбира доколку се обезбеди електрична енергија. Ова практично значи дека до овој момент се е неизвестно и дека проблемите на јавните предпријатија остануваат нерешени. Ново во целата ситуација е дека АТКОМ за овој проблем повеќе нема да се состанува, бидејќи предстои или банкрот или неизвестни работни места.